бараме од надлежните во најбрз можен рок да ги решат и да ги постават работите онака како што се. Секое дете да има асистент на кое што му е потребно, секое дете кој има потреба од персонализиран асистент да добие асистент. Под чива одговорност ќе паднати? Кој ќе ја сноси одговорноста? Нас тоа не интересира. Ниту ние како родители сме виновни што проценките доцнат, а децата немаат образовни асистенти. Проценките беа најавени дека ќе почнат април, не почна април, ќе почнат јуни. Сето тоа се доцни, се опфаќа цела Македонија, 2 центри се само во Скопје, еден во Битола, каде што родителите ги носат децата на проценка, ама затоа се чека многу долго. Има луѓе кои што чекаат, родители уствари кои што чекаат од јануар месец. Се уште не се викнати на проценка. А без таа проценка училиштето не може да довери асистент на детето. Моето училиште имаше од лани навремено дадено известување дека имаат потреба од асистент за моето дете и за другите деца. Навремено беше доставено моето барање, навремено бев јавена во МКФ за проценка на моето дете. Во февруар се јавив, ќе ви се јавиме, ќе ве повикаме. На 10 август бев повикана за да ја добијам проценката за моето дете. На моето дете му следува асистент законски и тој образовен асистент јас го барам. Не само јас, сите родители. Има деца кои што се зависни, 4-то, 5-то оделение, каде што веќе работат со електронски уреди, нив им треба помош. Што со тие деца? Не се работи само за моето дете. Се работи за сите деца со посебни потреби. Веќе ни станува општеството со посебни потреби, а не дека имаме деца со посебни потреби. Не се децата колатерална штета за да ги буткаат и оттурнуваат од општеството. Имаат право на општество, на образование, на се она што има како секое дете.